нема готов кадар, нема луѓе вработени како некогаш, се повеќе луѓето ја напуштија државата, нема веќе луѓе, но најголем дел од луѓето со кои што се работував до сега, ја правеа оваа грешка. Најголемата грешка која што прават луѓето е токму што ветуваат премногу. Од друга страна имаат искривена слика за реалноста во компанијата која што ја работат или ја предводат. Често пати ќе речат, абе Александар, нема веќе вработени, не можам да најдам, младите се вакви, не им се работи, не знам што. Но прашањето е сосема на друга страна, а тоа е грешно адресирање на проблемот, односно барање на проблем онаму каде што не постои. Дали ние можеме да ги промениме сите вработени? Не можеме. Дали можеме да влијаеме на луѓето, да го допреме иселувањето, да ги промениме младите, да не мигрираат од компанија во компанија, да не им дозволиме да отпочнат собствен бизнес или не? Апсолутно не можеме. Но клучот на она што можеме да влијаеме е токму првиот чекор, а тоа е да си го средиме собствениот двор. Зошто да си го средиме собствениот двор? Затоа што најчесто предводниците, менаџерот, собственикот имаат искривена слика за реалноста во компанијата. Се изнаслушав во мојот живот за, не знам, проблеми на вработените, биле вакви, биле такви, за подоцна кога ќе влезам директно во компанијата и кога ќе направам истражување, разговори со едни, со други, од петта страна, за да можам, нели, да ја видам вистината од различен агол, често пати гледам лажни ветувања неисполнети, ветувања кои што биле давани за унапредување, за зголемување на плата, за подобрување на условите на работењето, кои што им биле ветувани, но, за жал, неисполнети. Втората грешка е што најчесто го ја прават, а тоа е дека не внимаваат за задоволството на вработените, туку они мислат дека се грижат, но вистината е сосема некоја друга. Колку е поголема компанијата, толку е повеќе искривена сликата, бидејќи поготово во компаниите каде што имаме HR експерти, нели, каде што они прават истражувања, користат различни алатки, но да бидеме реални и искрени, човек кој што немал искуство да води собствен бизнес, човек кој што немал од собствен џеб да ги плати вработените, кој што не ја почувствувал таа мака, што значи да го напуштат, што значи да не искористиш потенцијал, што значи некој вработен да ти побегне на во друга компанија, што значи да не препознаеш нечив туѓ ресурс, а подоцна се префрлува до друга компанија и гледаш како успева. Значи, ако немаш искуство од школа, драги мои пријатели, сето ова не може да се направи, а за жал се повеќе некако како помодарство стана HR, епа супер, значи HR е супер, ама претходно треба и добра подготовка, што треба, која е неговата задача, која е неговата улога, доста поминати искуствени часови во практика, како би можеле да донесат правилна одлука, односно да пласираат паметни, реални информации до оние луѓе кои што носат одлука, а пред се тоа се или менеджерите, или собственикот на самата компанија. Следниот чекор кој што можеш да го одобриш, доколку сакаш никогаш повеќе да немаш проблем со регрутирање на луѓе, е токму да го зголемиш задоволството на вработените. Затоа што, доколку вработените твои не ти препорачуваат кадар, не ти препорачуваат нивни роднини, нивни пријатели, нивни луѓе познаници да се вработаат во твојата компанија, тоа значи дека нешто не штима. Дури повеќе од 90% од фирмите каде што работев, најголем дел од самите вработени имаат мрачна слика, не се задоволни од условите, не се задоволни од односот шеф, надреден, подреден, директор, вработен, како сакате, и најчесто, зошто они би препорачале некој наш нивни, роднина, пријател или познаник, кога знаат едноставно дека не се добри условите во фирмата каде што работат, а најголем дел од луѓето, кога зборуваат со друга личност, обично лажат. Така е, 24/7 лажеме, луѓе сме, што значи дека маките кои што ги имаме, ги пренесуваат на различен начин на луѓето, да ги заштитат, за да кажат дека се задоволни, секој има своја различна причина и не би навлегувал премногу, но тоа значи дека луѓето, што не ти препорачуваат, нивен круг во твојата фирма, сериозно запрашај се каде е твојата грешка. Оно што постојано го гледам во последно време, е самата компанија или собственикот им дава по 1000, по 2000, по 5000 денари на вработените, како они би регрутирале некои нивни пријатели за да се вработаат на тоа место.
Некои дури одат и до таму каде што им плаќаат на вработените во висина на една просечна плата за да би генерирале вработени. Моето прашање до тебе, собственику или менеджере, дали сите имаат бизнис предприемачки мајндсет? Дали сите првенствено според Маслова хиерархија на задоволство или на потреби име токму финансиите? Знаеш дека најголем дел од луѓето што имаат сиромашен мајндсет, они заработуваат и работаат, приденесуваат онолку колку што можат да преживеат. А ти од нив бараш со 1000 или 2000 денари дека они ќе ти донесат некаков вработен. Такво нешто не постои, тоа е само трошење на пари, а од друга страна си создаваш уште еден проблем, а тоа значи дека реално покажуваш твоја слабост каде што им викаш на вработените: еве ви пари, вработете ми луѓе, затоа што ситуацијава не чини, веќе нема вработени како што треба. Луѓе во побегна, ние сме во сериозна криза и недостиг за вработени, па еве ти тебе малку пари за да ми донесеш некого, што значи дека вработените ќе си го дигнат носот. Од самата објава на таквиот начин на регрутирање, веќе луѓето се менуваат. А зошто? Затоа што сваќаат дека ти не можеш без нив, веднаш твојот авторитет паѓа, они летаат по облаци дека се незаменливи, што значи повторно си создал проблем онамо каде што не постои. И третиот чекор, доколку сакаш да го решиш овој предизвик за секогаш, а тоа е: вработените се твои амбасадори. Луѓето имаат една природна ситуација каде што, природна состојба, каде што го препорачуваат природно она што за нив е добро, а луѓето кои што го слушаат истиот соговорник, веднаш им се врти филмот во глава: чекај, што има тука за мене? Дали може би оваа компанија кај што работа овој човек, пријател мој, семен, роднина или како и да е, може би токму таа е компанијата кај што за мене може да биде добра? Може би оваа компанија е онаа компанија каде што ќе се скрасам, затоа што луѓето најголем дел сакаа сигурност, стабилност, што значи дека доколку твоите вработени се задоволни, доколку твоите вработени се остварени во својата компанија, имаат можност за раст, за напредок и финансиски, и кариерен, и се останато, тоа значи дека они природно ќе ја препорачуваат фирмата. Овие се трите чекори кои што ги применува токму господинот Ричард Брансон. Ако Ричард Брансон има повеќе од 400 компании и е еден од најбогатите луѓе на листата на Forbes на Америка, и не само најбогати, туку и највлијателни овај луѓе, ја практикува оваа формула, а тоа е: постави ги вработените на прво место, клиентите на второ место, а компанијата на трето место. Колку повеќе ти се задоволни вработените, они се повеќе гласно ќе бидат твојот најдобар маркетинг и регрутинг канал, а сето останато ти ќе ги береш плодовите и на тој начин компанијата ќе расте. Дали ова е едноставно? Секако дека не е, но ајде чекор по чекор, пробај да примениш нешто од сето ова, размисли на почеток, запиши кои работи си ги ветил за почеток, пробај да ги решиш тие ветувања кои што си ги дал, извини им се на луѓето доколку си дал ветувања, не си ги исполнил, човечки, луѓето ќе те сватат, сите ние сме растрчани, имаме различни обавези и секако некогаш забораваме. Човечки е, едноставно извини им се, реши им ги нивните работи, подобро ги условите, ангажирај човек кој што ќе ти даде реална слика, или сам наблюдувај, анализирај што се и кои се слабите точки каде што можеш да ги подобриш. И она што е најбитно, секој еден од нас има точки кои што, или мртов агол кој што не го гледа. Прашај ги твоите вработени од страна и лево десно: што може да се подобри? Како можеш ти да им подобриш да бидат по-продуктивни? Како можеш ти да им помогнеш да бидат заработуваат повеќе пари? Како можеш ти да им помогнеш да можат да напредуваат во фирмата? Каде тие се гледаат во иднина? Но немој да користиш класични излитени фрази дали се гледаш во следниве 5-10 години, затоа што твоите вработени, како и ти, не знаеш кај се гледаш за следната година, не знаеш за последните 5, и логично е дека ако го прашаш истото прашање, ќе добиеш идентичен одговор на кој што и ти немаш одговор. Се надевам дека ова видео ќе ти послужи, коментирај под ова видео да го слушнам и твоето мислење дали ти е ок или не ти е. Доколку ти се допадна оваа содржина, сподели го ова видео да слушнат и другите. И имам намера секој понеделник, среда и петок да одржам едни кратки вакви видеа на тема продажба, бизнис и лични финанси. Док преплати се доколку си прв пат на овој канал, како редовно би добила информации за секоја содржина, затоа што едно видео, еден човек, еден семинар, една книга може да ти го промени твојот живот и твојата подобра финансиска иднина. Се гледаме!